Каде арана е иницијатива арконијат, тоа е сајт телевизија, тоа го имаш каде ро, ано првел не уште тоа би баре би, таки тоа е да расусти ако, таа ми баре се гледа. Полја за мет информација, не укло, си мажа со тоа информација, сваси. Ела би детали би, апсолутно полја информација, апсолутно расусти, пам сакате да го усилите. Сакате да го усилите. Ела би, ела би, тоа го говори, сувала.